Да живее слободна Македонија. Вака на 11. октомври 41-та со многубројни поворки во сите градови низ државата се славеше победата над фашизмот. На 11. октомври, датум кој останува врежан во македонската историја, борците здружени во одреди ги кренаа пушките в рака и тргнаа во поход кон слобода, поход кој ги постави темелите на Асном и формирањето на тогашна социјалистичка република Македонија. 78 години подоцна со положување свежо цвеќе во спомен костурницата во Куманово им се одаде почит на хероите од народно-ослободителната борба. Партизанот Никола Стојменовски се подсети на макотрпните напори за извојување победа над фашизмот, што потоа придонесе и за основање на државата. Ударните групи, партизанските одреди, подоцна бригадите, дивизиите и корпусите поминаа низ премрежињата на одлучувањето ослободително востание 1943 во Црвена вода. Во славната Дебарца се формира и првата голема војничка формација и народната власт во неа. Во екот на пролетната офанзива во 1944 година, окупаторот се соочи со силен контранапад на партизанските единици, храбро и вешто водени од главниот штаб на народно-ослободителната војна и партизанските одреди на Македонија. Премиерот Зоран Заев пак нагласи дека првата пушка од Куманово ставила траен белег во запишувањето на Македонија на мапата на народите во светот. Главна искрата на борбата, на отпорот, на стремежот нашата земја да биде дом на слободата, победник над окупацијата. На тој начин, малата земја Македонија стана едно со светскиот победнички сојуз на државите што се кренаа против фашизмот. Храбрите борци и борки не се штедеа да ги стават и собствените животи на пиедесталот на новата држава. Дел од присутните не ја криеа гордоста за постигнувањето на своите предци. Јас сум малку од партизанска фамилија, татко ми е личесник во НОП. Се уште е жив 92 години, не може да дојде, јас доаѓам редовно. Инаку еден од најголемите денови за нас во Македонија. Ова е голем празник за нашата земја и по повод овој празник имаме голем број настани. Убаво, лепо. Се решивте да дојдете овде? Па дојдовме да видиме, дојде внучка тука ти игра. Сепак, неколку мина граѓани не успеа да ги пронајдат имињата на своите дедовци врежани на споменикот, а надлежните не се решиле да ја заменат старата табла со нова, каде би биле испишани паднатите херои кои го дале животот за Македонија. Инаку, денеска, традиционално, беше врачена и наградата 11. октомври за највисоко признание за животно дело. Во областта на науката, наградата ја доби академик Лјупчо Коцарев, а во областта на културата и уметноста, актерот Петар Мирчевски и писателот Димитри Дурацовски.